Во завршна фаза се градешните активности за проширување на капацитетот на филтер станицата во општина Виница, односно на фабриката за преработка на вода со село Лески. Моментално се прави проширување на постојаната филтер станица. Со ова ние како јавно предпријатие ќе добиеме поголема можност за преработка на поголема количина на вода, ќе добиеме плюс дополнителна вода, со што и успешно ќе го приклучиме и село Лески на градскиот водовод, каде што работите веќе се во завршна фаза. Моментално се поврзани селата Јачимово и Црн Камен и населбата Градец, меѓутоа сега сме у завршна фаза за приклучување на село Лески.